17 април 2018 година. Од оваа мапа може да се види дека силни електрични празнења има во поголемиот дел од Балканот и Италија. Поизразени електрични празнења има и во Република Македонија. Од следнава мапа ќе видиме дека во овој момент некаде во пладневните и попладневни часови има електрични празнења во источниот дел од Република Македонија, североисточниот дел од Република Македонија, каде што има и грмотевици. Овдека може убаво да се види дека има грмотевици и во североисточниот дел од Република Македонија. Има и локални порујни врнежи. Вакво време се очекува и во текот на наредните денови со локални грмотевици, врнежи, некаде врнежите може да бидат и од пороен карактер. Стабилизирање на времето за викендот. Толку од Метео Велес.